Една игра која е многу, која е огромна, се вика Crazy Party. Таму има како светови и има мали игри. Во таа игра едноставно има светови и има игри и има модови и си бирам мод. Дали сакам мод на табла, авантуристички или битка. Јас избрав авантуристички. Ми треба големо игралиште без некакви препреки, но без трева. Некој поголем спортски терен, ама го немам тоа. Сакам сам да си возам. Јас најмногу сакам да бидам пилот, сакам да отидам во Лондон и да одам да одам во компанијата која што прави игри и да одам на перонот King's Cross, ако постои. Таа станица ја сакам, бидејќи една како професорка ми кажа дека можам да отидам во свет, во, како да кажам, неговиот свет. Од таа станица, King's Cross, а треба да отидам меѓу пероните 9 и 10 и да одам право. И има автомат за карти кој ќе се претвори во како железо и ќе пишува перон 9 и 3/4. Потребни ни се звучни семафори. Кај нас, конкретно во аеродром и Ново Лисиче, нема ни еден, да речеме. Потребни се звучни постројки, потребни се учебници и литература на Браево. На пример, ги нема основните услови, да речеме, превоз до школа. Еве, прилика нели, да го замолиме ресурсното Министерство за образование, да се обезбеди превоз за децава, меѓутоа, не како, да го регулира превозот не како паричен надоместок, туку со организирано возило, организиран превоз кој што би ги зимало децава од дома и би ги враќало до дома. Кога би имало организирано возило, нормално дека треба да има и придружник.